Почитувани гледачи, добар ден. Добре дојдовте во Дневникот на Телевизија Плюс. Очекувања од идниот претседател. Левица, срамно е да го славиме НАТО. Државен надпревар на млади истражувачи. Председател кој ќе работи за граѓаните, ќе ги обедини, но и кој ќе се издигне над партиските интереси, очекуваат кумановци. Тие се надеваат дека изборите ќе бидат фер и демократски. Кумановци очекуваат на предстојните избори да се избере председател кој ќе работи во интерес на сите граѓани. Тие се надеваат дека идниот председател ќе работи на обединување, но и на подобрување на животниот стандард во Македонија. Дел од граѓаните со кои што поразговаравме вела дека е тешко новиот лидер да се издигне над партиските интереси. А јас мислам, председател треба да ги застапува правата на сите граѓани, без разлика на вера, нација и така натаму. Е сега, досегашниот што беше, нека си е жив и здрав, тој беше за една партија. Тоа сите го знаеме. Ако биде и овие други такви како него, боле да не се. Очекуваме да биде подобро. Да ги обедини граѓаните? Да, и да има пензија да ни покача на нас. Млади да запосле и тој се. Фер избори? Да, да, фер нека се. И успешни да се. Очекувате ли фер избори? Па, Бога ми, очекувам, ли тешка работа и тоа. Никад не е било нешто окей, па и сег не веројаве. Ке биде ли подобро за граѓаните? Па, ја мислам дека треба да. Каков председател очекувате? Дали да ги обедини граѓаните? Треба да ги обедини, да. И фер не верува. Не верува. Може би, али тешко е. Што би требало најмногу да се направи? На што најправим да се посвети за држава? Луди за све што е тоа у Македонија, то треба да му дава на човек човечко право за тоа. Подобриот животен стандард. Да, да. Само за економска состојба да се погрижи повеќе. Ништо друго. Очекувате ли дека ќе ги застапува правата на граѓаните или сепак на партиите? Обавезно. Не само на граѓаните. Не партиски кандидат. Не. Тие не се многу добро, пожелни поготово во овие услови. Ова е една земја каде е со сиромаштијата на ниво. Најважно е млади да не се оцели од Македонија. Тој само ја сакам. Не друго. Млади нагло се оцели од Македонија. Ако се оцели фони, Македонија ќе пропадне. Тој ми е. Очекувате ли дека од овие тројца кандидати има личност која што ќе се издигне над политиката и дека ќе работи на вистина за граѓаните? Тој не сум сигурен. Не сум сигурен. Тројцата кандидати за председател кои собраа подписи за да влезат во трката се Гордана Силјановска-Давкова од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, Стево Пендаровски од СДСМ и коалицијата и Блерим Река од Алијансата на албанците и БЕСА. Обштинскиот огранок на Левица смета дека е срамно Куманово да го одбележува постоењето на НАТО. Според нив сојузот представува ретроградна сила, остаток од мрачните времења на милитаризмот и блоковската поделба. На еден слободарски град не му доликува да одбележува годишнини на милитаристички и агресорски сојузи. Најостро го осудуваме настанот кој го организираше Министерството за одбрана во Куманово по повод одбележување на 70 годишнината од постојањето на НАТО сојузот. Стои во соопштението од партијата Левица. Куманово е градот во кој пукна првата пушка, град кој изобилува со антифашистичка и антимилитаристичка традиција, симбол на прогресивните текови на 20-тиот век, кога го доживува и својот најголем развој, втемелен врз основа на идеалот за слобода и еднаквост. НАТО ја представува сета спротивност на Куманово. Тој представува ретроградна сила, остаток од мрачните времења на милитаризмот и блоковската поделба. Се вели во соопштението, при што се додава дека сојузот кој поради профитен интерес на своите штитеници започнува војни, агресии, врши терор, внесува раздор помеѓу народите и го урива меѓународниот правен поредок. Од Левица сметаат
велат дека одбележувањето е голем срам за нашиот град. Оттаму му порачуваат на градоначалникот на Куманово, наместо своето време да го троши на присуство на како што велат вакви срамни настани, подобро е да се зафати со решавање на урбаниот и сообраќајниот хаос, бидејќи како што завршуваат од Левица веќе измина година и половина од неговиот мандат, а граѓаните не видоа никаков резултат. Подобрувањата во економскиот сектор се должат на фактот што странските инвеститори препознале дека државата се стабилизира. Рече при вчерашната посета на Куманово, министерката за одбрана Радмила Шекеринска. Вице-премиерката оствари средба и со локалните бизнисмени. Вице-премиерката и министерка за одбрана Радмила Шекеринска при вчерашната посета на Куманово оствари средба и со бизнис заедницата, а воедно ја потенцираше и бројката од над 620 милиони евра странски инвестиции во 2018 година, што, како што рече, е речиси 4 пати повеќе во споредба со предходната. Според неа, подобрувањата во економскиот сектор се должат на фактот што странските инвеститори препознале дека државата се стабилизира и дека членството во НАТО може да го гарантира нивниот бизнис и имот. Дополнително, ако споредам почетокот на нашиот мандат, кога кварталниот пораст на економијата беше во минус околу минус 1%, а последниот квартал податоците говорат за 3,7 пораст на бруто домашниот производ, сето тоа се охрабрувачки резултати. Нашиот проблем број 1 е невработеноста. Таа е се уште висока, 19,7%. Меѓутоа, го стартувавме мандатот со 27% невработеност. Сите економски показатели покажуваат позитивни тенденции. Меѓутоа, тие позитивни тенденции зависат од тоа и како носиме одлуки на политички план и како државата ги решава своите проблеми. Овој период, како што потенцираше министерката за одбрана, многу е важно да продолжат да се продуцираат добри вести од земјава. Секторот за внатрешни работи Куманово до Основното јавно обвинителство Куманово поднесе кривична пријава против две лица на возраст од 44 и 42 години поради постоење основано сомнение дека сториле кривично дело несовесно работење во службата. Пријавените како вработени во јавното предпријатие Македонски шуми, подрачно шумско стопанство Куманово, при извршување на работните задачи како шумочувари на реоните Црн Рврв и в Белановце, на 6 февруари годинава во село Белановце, сопреле патничко возило Opel Astra, управувано од МР, кое било натоварено со бесправно исечено дрво. Наместо да го обезбедат и предадат за понатамошна постапка, тие постапиле спротивно на своите службени овластувања и на одредбите од Закон за шуми и под изговор дека е дефект, го оставиле без надзор и незаклучено со клуч за стартување на брава од истото. Откаде подоцна МР, непречено си го зел во свое владение. Информира МВР. Во сабота во Средното училиште Перо Наков ќе се одржи државен надпревар на млади истражувачи. На надпреварот може да учествуваат ученици од целата држава, кои што се пријавени преку своите училишта. Средното стручно училиште Перо Наков викендов ќе биде домакин на државен надпревар на млади истражувачи од Македонија. Станува збор за традиционална манифестација преку која учениците од средното образование во земјава имаат можност да презентираат научно-истражувачки и апликативни резултати од областа на природните науки: географијата, биологијата, информатиката, математиката, астрономијата, физиката, хемијата и нивната примена во индустријата, енергетиката, сировинската база, производството на храна и комуникација. На 13. април 2019 година, односно во сабота, под организација на Народна техника на Македонија, Сојузот на Сдруженија на млади истражувачи на Македонија или Науката на младите и Народна техника на Куманово, се организира 55. Државен надпревар на млади истражувачи на Северна Република Македонија. Ние сме домаќини. Самиот надпревар ќе се одвива од 9 до 16 часот, каде што нели ќе имаме период за прием на гостите, потоа ќе се одвива надпреварот и на крај ќе имаме поделба на награди. На државниот надпревар може да учествуваат надпреварувачи кои што се пријавени преку своите училишта. Оваа манифестација секогаш се одржува во месец април. Ученици од Основното училиште Магдалена Антова денеска ја посетија општината.
Целта на посетата е запознавање со работата на градоначалникот, Советот на Обштината и Обштинската администрација, како дел од наставната програма за четврто одделение. Градоначалникот Максим Димитриевски срдечно ги пречека учениците на кои им ги објасни своите работни задачи и обврски. Во продолжение, кратките вести од Македонија. Специјалното јавно обвинителство не заминува воопшто во историјата и не е точно дека во разговорите со опозицијата кога било се заклучило дека повеќе нема да функционира. Напротив, СЈО ќе функционира, рече денеска владиниот портпарол Миле Бошњаковски, одговарајќи на новинарски прашања за преговорите со опозицијата за Законот за јавно обвинителство. Бошњаковски потенцираше дека преговорите не се водат за затворени врати, затоа што секогаш има информации во јавноста, а Министерката за правда Рената Десковска секогаш е достапна и ги дава сите детали. Законот не го пишуваме за нас, туку за граѓаните, посочи Бошњаковски. Намерата наведе е да имаме двотретинско мнозинство овој закон да биде тој што ќе не забрза на патот кон Европската унија за да го добиеме датумот. Овој е еден од реформските закони што представниците на Европската унија очекува да го донесеме заеднички и да најдеме заедничко решение, рече Бошњаковски. Актуелностите и предстојните чекори во процесот на нашата натамошна интеграција во Европската унија беа тема на средбата што во рамките на работната посета на Берлин ја имал министерот за надворешни работи Никола Димитров во канцеларијата на бундесканцеларката Ангела Меркел со главниот советник за надворешна политика Јан Хекер и заменикот главен советник за европски прашања Франц Нојадер. Како што соопшти МНР, од страна на соговорниците беше поздравен успехот што Република Северна Македонија го постигна во делот на реформите и добрососедските односи. И во таа смисла беше потврдена јасната поддршка за соодветно препознавање на направеното и отворање на следното поглавје на патот кон Европската унија. Во рамки на посетата денеска се додава министерот Димитров заедно со вице-премиерот Бујар Османи ги продолжи активностите во Бундестагот со средба со пратеникот на ЦДУ-ЦСУ Јохан Вадефол. Во фокус на разговорот се наведоа беа текот на домашните реформи и резултатите во делот на добрососедските односи и соработка преку договорот за добрососедство со Бугарија и преспанскиот договор и предстојните чекори во процесот на европската интеграција, како и улогата и поддршката на Бундестагот во овој контекст. Притоа, од страна на пратеникот Вадефол беше поздравен постигнатиот напредок и повторена поддршката за натамошно напредување во евроинтегративниот процес, стои во соопштението од МНР. Над 500 евра му се потребни на едно 4-члено семејство за да ги покрие само основните трошоци. Според последните податоци на ССМ, износот на потрошувачката кошница изнесува 32.671 денар во услови кога просечната плата е 24.517 денари. Според статистика, за една година поскапеа поголемиот дел од производите на пазарот. Најголем раст се бележи кај овошјето, цигарите и горивата, но поскапеа и зеленчукот, јајцата, месото, млекото, рибата. Просечната цена е повисока и на велосипедите, туристичките аранжмани, мебелот. Според податоците на ССМ, дури 73% од домашниот буџет месечно одат за храна и домување, а само 5% се трошат за култура и одржување на здравјето. За една година цените падна кај пекарските производи, житарките, преработки од месо, безалкохолни пијалоци, но и на авионските карти, обувки, телефони и IT опрема. Времето денеска во Куманово беше променливо сончево, а дуваше ветер од јужен правец. Максималната температура се искачи до 19 степени, а минималната беше 7. За утре метролозите најавуваат локални врнежи од дожд со можни грмотевици. Дневната температура ќе достигне до 17 степени, а утринската ќе биде до 4. И тука е крајот и на вечерашниот дневник. Имајте убава и пријатна вечер. До видување.